Помалку од тридесетина млади луѓе до 29 години од Штип од социјално ранливите групи ќе се поддржуваат и мотивираат, како самите да се промовираат на пазарот на трудот. Со градење на вештини, тие полесно ќе дојдат до работа и целосно ќе бидат вклучени во општеството, е ставот на Зоран Илиевски, координатор на проектот, со кој треба да се подобри социјалната инклузија на оваа група на млади луѓе. Нашата цел со самиот проект е да помогнеме на што поголем број на вакви млади, односно млади кои што доаѓаат од оваа специфична ранлива целна група, бидејќи се помалце има мерки кои што го поддржуваат нивниот развој, односно нивните вештини за да се вработат што поскоро. Во рамки на проектот е предвидено дел од младите луѓе да бидат испратени на обуки во производствени капацитети, а истовремено ќе се постави и линк со Агенцијата за вработување. Со самиот проект ќе пробаме да, барем во секоја од општините по шест млади да избереме оние кои што имаат најголема желба да се вработат, да ги пратиме на барем еден месец на практична работа во бизнис секторот и да видиме која ќе биде нивното влијание, колку тие ќе се пронајдат во бизнис секторот, односно како тие ќе се снајдат на самото работно место. Нашиот план е да ги поврзиме и со мерките на АВРМ за практикантство. Проектот кој е финансиран со пари од Европската Унија е работен по словачки искуства. Вакви младински инфокариерни центри покрај Штип се отворени во Скопје, Битола и Прилеп.